ова граѓанска акција ја, како што слушнавте, значи ја отпочнуваме бидејќи народот полека масовно се исцелува. Сето тоа што ни остана од нашите најблиски се нивните кондури. И затоа значи ние во сабота ќе се собереме пред влада во 12 часот со тоа што сакаме да упатиме порака до властите дека нашата иднина е многу битна да ја изградиме од млади тука во нашата земја и дека тоа треба да ни го дозволат, значи да не бараме парче леб во други држави, туку да можеме да си живееме и работиме и градиме тука во нашата земја. Би сакала да потенцирам дека во деновиве во другите градови од Македонија се собираат обувки кои што на крајот, значи во сабота ќе бидат донесени тука пред влада и со еден граѓански, односно перформанс, ќе бидат предадени на после мирниот протест, ќе бидат предадени на организацијата Легис, која што потоа ќе ги предаде на набегалците. Оваа хуманитарна акција е почната веќе во повеќе градови од Македонија, како што потенцирав, и би сакала да ги повикам сите граѓани да се вклучат во оваа акција и да ни се придружат, да ни се придружат во сабота тука пред влада во 12 часот, бидејќи треба да бидеме колку е можна погласни, затоа што ова што ни се случува е на вистина многу тажно и полека-полека веќе се истребуваме како нација, како народ. Значи, не смееме ова никако да го дозволиме, да не останат само обувките на нашите најблиски во нашите домови, туку да излеземе заедно, да пратиме порака дека мора да има промена на ова ситуација, дали економска, дали политичка. Значи, им порачуваме на оваа власт и на таа што ќе дојде, значи, после изборите, дека мора да ни обезбеди живеачка во нашата земја.